Комплетно е реновирана водоводната линија на улицата Сутјеска во Штип. По неколку децении ова става крај на проблемите за нормално снабдување со вода за 40 домакинства на оваа, но и на околните улици. Овде веќе изработивме 900 метри должни нова водоводна линија со нови цевки, бидејќи ова улица беше премногу проблематична. Граѓаните често се соочуваа со проблеми да пукаат водоводните цевки, да нема притисок, многу често и да нема воопшто вода за пиење. Имаше многу прекопи на оваа улица кои што можете сами да ги видите. И токму затоа решивме не само да ја санираме улицата, туку и да направиме една темелна реконструкција на целата водоводна линија. Може јавно да се заблагодарам на граѓаните на овој дел од улицата Сутиска, бидејќи беа стрпливи. Дури и некој пат, кога работевме 12 часа, доваѓаа со нас и заедно, колку може и тие помагаа, и беа стрекни, и мислам дека ние сме уште пострекни, бидејќи за да направиме еден овој ваков голем проект и да завршиме, за да може граѓаните секако да имат нормално водоснабдување. Санацијата на водоводната линија е заедничка инвестиција на општината и јавното предпријатие ИСАР. Целата инвестиција е доста голема, тоа е околу 4.200.000 денари или околу 70.000 евра инвестиција на општина Штип заедно со јавното предпријатие ИСАР. Во наредниот период следува асфалтирање на целата оваа улица и поставување на нов слој на асфалт. Таа инвестиција ќе биде околу 25.000 евра, така што можеме да заокружиме некаде на околу 100.000 евра инвестиција само во овој дел на населба Автокоманда. За овдешните жители, ова е крај на еден голем проблем со кој се соочува многу одамна. Добро е, како не е добро. Се се постаја ново, се е во. Се е добро. За секој. Побаво здравје, бидејќи се работе како што треба да го направат порано, пукаше цевката на 2-3 пати и не може луѓето да минат тука. Ја познава се и старите цепотини, а меѓутоа се и градоначалникот кажа дека ќе се стае, бика, ќе се израмне, ќе се стае нов асфалт и ќе биде како што треба. И затоа ние сме посебно благодарни бидејќи луѓето што работија тука, стварно многу свесно, многу паметно, не ни посметаа ни на бизнис ни на ништо. Наскоро се очекува да се постави и нов асфалт. Со што, се вкупната инвестиција за оваа улица ќе достигне околу 100.000 евра.